Бројот на лица со бубрежни заболувања во изминатава година стагнира. Во моментов во источниот регион има околу 130 пациенти кои се на дијализа во Штип, Кочани и Делчево. Во центарот во Кочани има дури 60 пациенти. Оно што повеќе загрижува е фактот кој укажува на намалување на старосната граница. Како за пример, најмладиот пациент во регионов има само 27 години. Тие доаѓаат три пати неделно по максимално 4 часа, доколку има индикација се зголемува бројот на хемодијализата до 4,5, макар и до 5. Се случуваат и воредни дијализи во било кој период од текот на денот, па и на ноките, во текот на ноките. Доколку има хоспитализација во нашата болница, тие се препраќаат тука во било кој период надвор од работното време на центарот за дијализа. Најмладиот ни е 1990 година пациент, потоа 85 година имаме пациент, 81-ва се до најстарата популација. За појавата на бубрежните заболувања ризик фактори има многу. Според лекарите, генетските предиспозиции и прекомерната телесна тежина се едни од најчестите кои ја нарушуваат функцијата на бубрезите. Други коморбидитети како што се хипертензијата, диабетот, недоволната хидратација на организмот, значи недоволно внесување на течности, недоволно рано откривање во смисол правење на времени лабораториски испитувања доколку се појават некакви симптоми за настанување. Потребно да се знаат, значи да се подигне свесноста на населението на граѓаните за настанувањето на хроничните бубрежни заболувања, потребно да се подигне токму тој низок социјален статус, нездравата храна на населението, раното откривање, превенција, па рано откривање, потоа соодветен третман и да се спречат несаканите компликации од настанувањето на оваа болест. Хроничната бубрежна болест која е застапена кај 10% населението во светски рамки се предвидува во наредните години тој процент да се зголеми за дури 17%. Околу 1 на секој 10 лица има некаква форма на бубрежно оштетување и секоја година милиони лица предвремено го губят својот живот заради компликации во врска со бубрежната болест. Затоа денес на светскиот ден кој во земјава се одбележува 12 години, акцентот е ставен на бубрежните заболувања и прекумерната телесна тежина како ризик фактор.